Па добро, очекувањата се како и на секој надпревар, очекуваме да освоиме бодови, нови бодови кои што би не приближиле до таа наша цел да се планира да поминеме групата, се пласираме во осми на финалето. Со оглед дека првиот надпревар бодовите се убедливи 4 разлика, дали желбата за победа се намали или се зголеми? Па добро, со 5 разлика го добивме првиот надпревар. Желбата иста секогаш, значи кој играат Вардар и Металург, секогаш има голема желба. Само сега може да биде проблем тоа што нивната желба ќе биде можеби малце поголема од тоа на првиот најминут, ние сме тука тоа да го совладаме, да одиграме квалитетно како на првиот меч и да пробаме да ги совладаме уште еднаш. Дали се плашите од некој од Металург сега посебно тој надпревар? Па нема што да се плашиме, значи имат и квалитетни играчи, искусни, најдобрите играчи им се многу искусни, имаат квалитетен тренер, исто така многу искусен, ќе спремаат сигурно нешто за нас, меѓутоа ние сме тука, пак ќе кажем да одолееме на се тоа и да наметнеме наш стил на игра, наше темпо и да извојуваме бодови. Каква помош ви се комитите на надпреварите? Па непроценливо богатство се тие за нас, значи на прошлиот надпревар се осеќавме кога играме на домашен терен, иако можеби пола беше салата, но овој надпревар очекувам 90% наши навивачи да не понесат кој ќе ни биде тешко, секогаш го правеле тоа, секогаш ни помагале. Ние сме тука да играме за нив, да ги радуваме, тие се да не бодрат, да ни помагаат кога ни е најтешко, така да супер соработуваме, само нека има победи, добри игри, супер се. Дали Станич ве плаши? Не ги се врата сега на тоа такмица? Нема што да се плаши, никој играч не размислува така. Може знаеме кој е Станич, има супер партии одбранет овде во оваа сала. Се надеваме дека нема да има таков ден, ќе се потрудиме со нашите шутови, со нашата тактика да го неутрализираме на некој начин, да се обидеме да нема добар ден. Имате ли некој ритуал? Поиграте против Металург како тим? Па нема, ние на некој начин сме нов тим оваа година. Се уште се уигруваме, се здружуваме. Нема некој нешто посебно.